Ова ќе биде една дневна порака која што за секој од вас би требало да резонира. Ова ќе биде порака која што некој од вас денеска и ќе се препознае во ова исчитување од оваа порака. Ова се генерални колективни пораки кои што доаѓаат до секој од вас. Енергија каде што некој ќе земе смерница, некој ќе научи, а некој па и во целост ќе се препознае. Енергија каде што оваа порака за некого ќе донесе огромна енергичност и мотивација за што понатаму во текот на денот. Ова се дневни пораки од тарот картите кои што ќе резонираат со секој од вас. Денешното исчитување од тарот картите е да, или пак денешната порака од тарот картите ви наговести една огромна моќ која што ќе ја доживеете преку партнерство. Енергија каде што приоритет се вашите конекции со вашите партнери, дали било тоа од љубовен аспект или пак од деловен аспект. Енергија каде што денешната порака вели моќ, ѕвездена моќ, успех во партнерство. Енергија каде што некој денеска ќе превземе огромна акција во моќност и ќе се здобие со ѕвездена моќ и моќност во себе, каде што и ќе доживее успех во неговите намери со неговиот партнер. Енергија каде што вели: вие сте еден од точните енергии каде што и точно и во прав правец се движите за вашиот успех да биде во издигнување, да биде во енергија на фокусирана моќ, каде што ќе треба да се прославите помеѓу ѕвездите, да бидете славна и единствена личност. Енергија да. Само еден чекор ви е потребен да дојдете до енергија која што и денешната порака од тарот картите ви ја доловува. Да, само еден чекор ви е потребен до вашата моќност, моќност која што е во ваш фокус, енергија да бидете во ваш успех и да постигнете успех во ваша партнерска релација, конекција каде што приоритет е вашата конекција со вашиот партнер од значење. Енергија да некој денеска ќе се препознае во ова исчитување и во оваа порака од тарот картите е да вашата успешност е со вашиот партнер, конекција со вашиот партнер, деловен партнер, кој што ќе ви помогне да се добро фокусирате во некоја зададена енергија или пак во вашата кариера, во вашиот кариерен живот, финансиски живот, каде што некој од вас денеска ќе доживее и популарност, кој што и треба да доживее затоа што е на успешен пат да постигне еден огромен успех во неговиот деловен свет. Денешните тарот карти ви порачуваат дека некој денеска на социјалните мрежи ќе издвојува победа, енергија каде што ќе издвојува успех, енергија каде што ќе биде во можност да доживее висока слава, како на социјално, така и на лично енергетско ниво. Но тарот картите ви порачуваат како последна порака од денешната порака, од оваа канализирана енергија од денешното исчитување од тарот картите е да не бидете арогантни, да дадете насмевки према надворешниот свет, енергија да бидете во можност да споделувате и да примате енергии онака како што и ќе дојдат во вашиот енергетски контекст. Енергија да денеска некој го доживее својот најдобар успех во врвот на прославување, во врвот на социјалното, енергетското, социјалните мрежи, енергетска енергија каде што и ќе биде прославен. Денеска некој ќе биде со социјален статус, да биде во моќност која што ќе треба да ја намали својата ароганција. Се гледаме во наредна порака. Поздрав!